Здраво, Сара. Здраво, Славян. Втор път те гледам в горчливите сълзи на Петра фон Кант. Ова е първа твоя работа на сцената на мъната? Да, ова е моя първа работа на сцената на мъната. Ова си поминав, процесът беше супер. Се надавам дека ќе имаме много изведби. И тоа. Представата е поставена първ път минатата година. Колко изведби помина? Тогаш до сега, не знам точно, околу десетина, во почетокот ги броев, но имаше неколку пати кога, например, заради COVID, заради нека друга болест на актер или слично, неколку изведби се откажа и изгубив тек кои се одиграа, кои не се одиграа, ама е во прилика десетина. Твоето лично искуство во спремањето на оваа улога, на твоето улога? Ако се вратам од почетокот, прво би кажала дека беше многу убав процес, каде што имавме, секој од нас имаше слобода да каже што мисли, да даде некоја идеја, таа да се искористи доколку е добра или да не се искористи. Баш денес, например, си помислив дека никогаш до крај не можам да го знам ликот. Сватив дека секоја нова изведба откривам нешто ново и дека тоа е убавото. Така да, не знам, ликот постојано си се креира сам. Свесно, свесно. Фала. За убавиот одговор, еве јас признавам си ми едно од омилените на сцена заради експресијата. Ти посакам уште многу улоги на ова сцена. Секоја недела те гледаме. Често уште една за представата и фала за ова кратко јасно интервју. Фала ти за убавите жилби, фала ти за интервјуте од военото време. И се гледаме пак.